обична бенка или смртоносен рак на кожа. Меланомот е најретка, но најопасна форма на кожен рак. Тој е најагресивен од сите малигни заболувања и има највисок ризик од смртен исход. Јас сум доктор Верче Тодоровска, специјалист дерматовенеролог од специјалистичката ординација Дерманова. Секој може да биде жртва на меланомот. Добрата вест е дека овој подмолен убиец можете и сами да го откриете. Клучот е во вашите бенки. Секој возрастен човек има најмалку 10 до 50 бенки, кои се појавуваат од раѓање па најдосно до 45-та година. Меланомот на почеток од својот развој може да наликува на бенка. Затоа ги следиме бенките, за да може навреме да го откриеме меѓу сите тие бенигни промени. Тоа го правиме со само преглед на кожата. Најдобро еднаш во месецот со огледало и помош од најблиските. Сите бенки кај еден човек си наликуваат една на друга. Имаат сличен облик, правилна форма и слична боја, обично светло или темно кафена. Доколку забележите бенка која е сосема различна од другите, така наречено грдо пајче, која има неправилна форма, нерамни ивици, повеќе од 2 бои и покажува раст, веднаш јавете се на преглед кај дерматолог кој практикува дермоскопија. Тој ќе направи проверка на целата кожа, на сите бенки со помош на дермоскоп, еден вид нарачен микроскоп. Прегледот е безболен, не трае многу долго, не носи никаков ризик по здравјето и не бара претходна подготовка, а ни овозможува скоро до 100% точност во дијагнозата. Секој возрастен треба еднаш во годината да направи ваков преглед, така наречен скрининг за рак на кожа. Превентивен преглед, како што правиме и за рано откривање на рак на дојка, рак на простата, на бели дробов. Ако се открие во рана фаза, лекувањето се состои само од амбулантна хируршка интервенција во локална анестезија и има до 97% успешност, што е скоро рамно на излекување. Многу често слушаме од пациентите: не е ништо, не ме боли, не ме чеша, не крвари, значи не е опасно, само на кожата е. Не чекајте да развиете симптоми за да дојдете на преглед. Меланомот на кожата не е само проблем на кожата. Доколку го оставите по логиката на нечепка и бенка, тој ќе метастазира како и секој друг карцином, ќе се прошири во лимфните јазли и внатрешните органи и ќе го загрози вашиот живот. Запомнете неколку мощни важни работи за меланомот. Може да се јави на било кој дел од вашата кожа, не само на откриените делови изложени на сонце. Значи, го гледаме на стапалата, меѓу прстите, под косата, под ноктите. Изгорениците од сонце се главна причина заедно со генетиката. Една потешка изгореница од сонце, двојно поголем ризик за меланом. Дури и само една посета на солариум, 75% поголем ризик. Може да се јави на било која возраст. Не е болест само на постарите. Тоа е најчеста причина за смрт кај лица под 30 годишна возраст, особено жени. Може да се јави и кај потемните кожи, кои не горат на сонце. Запомнете, со секојдневна употреба на заштита од сонце го успорувате процесот на старење на кожата и го намалувате ризикот за појава на рак на кожа за дури 50%. Меланомот е единствен рак кој може да го видиме. Рак кој може да го спречиме. Рак кој може комплетно да се излекува само доколку рано се открие. Затоа, доколку забележите нова промена на вашата кожа, која расте, се менува, не наликува на останатите, веднаш закажете дермоскопски преглед. Може да ви го спаси животот.